Неофицијално, новото соочување на министрите Димитров и Кодзијас ќе биде веќе во понеделник во Брисел. Министрите кои се сретнаа во улога на преговарачи во барањето решение за проблемот што Грција го има со нашето уставно име, не го искоментираа текот на разговорите. Додека македонската страна молчи, грчките медиуми се полни со непотврдени информации. Велат дека на преговарачката маса немало нов предлог, туку се разгледувал пакетот доставен од медиаторот Нимиц и дека предност му се дава на името Република Северна Македонија. Телевизијата Sky, повикувајќи се на извори блиски до преговорите, објави дека на преговарачката маса се 4 имиња од предлогот на Нимиц. Најмногу шанси има Северна со оглед на тоа што македонската страна ги отфрлила Вардарска и Горна, а за грчката се неприфатливи Македонија Скопје и Нова Македонија. Новинарите на Sky велат дека Скопје е повикано да го направи крајниот избор, додека за Грција црвена линија е Ерга Омнес. Според државната телевизија РТ, секоја промена околу името значи менување на целата рамка на разговорите во делот на кратенките, националноста, како ќе се ратификува Ерга Омнес, дали ќе може да помине во уставот и слично. Односно, еден мал деталј може да промени или да расипе се. Весникот Товима има информација дека предлогот Република Илинденска Македонија веќе не постои и дека се разговара околу начинот и временскиот рок за имплементирање на клаузулата за севкупна употреба. Министерот Димитров отиде на средба во Њујорк со уверување поддржано од целата влада дека токму името Илинденска може да биде добро решение за кое е прифатливо да важи Ерга Омнес. По оваа рунда разговори, опозицијската ВМРО-ДПМН е потсети дека не добиваат информации редовно, а целиот преговарачки процес го нарече аматерски. Факт е дека целиот процес се води аматерски, факт е дека целиот процес се води без јасен концепт, и факт е дека многу од информациите кои што стигаат од владата, после тоа самата влада ги демантира. Во исто време, оно и што го споменав досега, ние очигледно се соочуваме со ситуација каде што, како и да заврши овој процес, заради неостатокот на реформи во Македонија, почеток на преговори со Европската Унија нема да има. Времето на неуспеси заврши, му одговори СДСМ. Наместо да навива за неуспех на Македонија, ВМРО-ДПМН треба да им се извини на граѓаните за грабежот, да преземе одговорност и да ги поддржи промените што ја движат земјата напред. Велат од партијата.